Нови задолжувања, намален економски раст, зголемување на буџетскиот дефицит со прекројувањето на државната каса. Владата го стега обрачот за 200 милиони евра непродуктивни трошоци, а ќе не задолжи за 900 милиони евра. Со ребалансот на буџетот планирано е да се соберат 100 милиони евра повеќе за разлика од предходно проектираниот буџет. Расходите се проектирани на околу 4,6 милиарди евра, а приходите на 4 милиарди евра. Расходите за стоки и услуги се планирани во износ од 23 милиарди денари. Ќе нагласам дека тука е направена максимална оптимизација во однос на неприоритетните трошоци, но исто така се земени предвидени изголемени цени на енергенсите, со што е додадено дополнителни средства кај буџетските корисници во однос на непречено извршување на јавните услуги, но исто ќе напоменам дека тука се вкалкулирани и обврските за НАТО и е набавка на книги во образование. Дефицитот и отплатата на надворешниот и домашниот долг ќе се финансираат преку задолжување на меѓународниот и домашниот пазар и не се исклучува можноста за поземување на 1 милиарда евра. Прогнозите за 2022 се дека економијата ќе се развива со забавено темпо во однос на првите проекции, а инфлацијата е проектирана на повеќе од 7%. Финансирањето предвидено во самиот буџет како приливи има 54,5 милиарди денари, од кои домашно е 27,1 и странско 65,5. Ако ги гледаме и бруто, и на тоа ќе одземаме 11,8 милиарди, и тоа се 42,7 милиарди, колку што е дефицитот за потребите за финансирање. Со ребалансот на буџетот се кратат 95 милиони евра за капитални проекти, со што за нивна реализација остануваат 520 милиони евра. Ребалансот на буџетот, кој владата веќе го испратила во собрание, ќе обезбеди 76 милиони евра за економски мерки за заштита на граѓаните и стопанството и дополнителни 52 милиони евра за земјоделците, за покачување на платите и пензиите и платите на наставниците, како и за субвенции за исплата на минималец. Врз основа на вака прекроениот буџет, Министерството за економија доправа ќе треба да ги проектира економските мерки за справување со ценовните шокови предизвикани од светската економска, енергетска и воена криза.